Утре во 12 часот платото на УКИМ ќе биде збирно место за сите студенти, професори и граѓани кои се против воведувањето на државниот испит во високото образование. Ќе маршираме од платото на УКИМ покрај собранието, потоа застануваме кај Владата на Република Македонија, повикуваме на мирен марш и секој кој ќе биде присутен бараме од него одговорност да остане мирен и исто така да не предизвикува никакво насилство. Исто така апелираме да нема никакви национални или партиски симболи, затоа што нашата цел е надпартиска и наднационална. Ние се грижиме за вистинските и правилни реформи во високото образование. Вчера се појавија неколку студенти кои што тврдеа дека се против. Дали ги познавате, дали има некое движење кое што е спротивно на пленумот? Не, ние не ги познаваме тие студенти и секој има право на свое мислење. Очекувате ли масовност утре, како и на минатиот марш? Да, очекуваме масовност, бидејќи сметаме дека во оваа земја има многу засегнати граѓани кои се грижат за квалитетот на високото образование. Очекувате ли да се придружат и студенти од другите градови? Да, очекуваме. А средношколци? Да, исто така. Да, исто така и тие, бидејќи оваа мерка најмногу нив ги засега.